добре, и ова врнежлива ноќ, точно пред почетокот на емисијата се најдовме со гостинот, за кој мислав дека не стигнал на време да дојде и ќе го очекувавме подоцна, дури подготвувавме некакви материјали кои би требало да дадат време јуреме. Меѓутоа, иако од кратово, тој во студиово на Skynet, во вечерашново издание на Македониум, пристигна од Струмица. И јас искрено мислав дека на вакво должливо време по пат може би нешто ве застанало и не можевте да дојдете. И еве минута пред почетокот на емисијата влета во нашето студио доктор Душко Алексовски. Добро вечер. Добре не дојдовте во Македониум и во студио на Skynet. Добро вечер и поздрав за почитуваните гледачи на Skynet телевизија. Значи, ќе ни кажете ли што правевте во Струмица прво? Па, во Струмица, покрај редовните истражувачки активности во областта на карпесата уметност и палеолингвистиката, како нова научна дисциплина на македонското научно небо, и ги држам часовите по француски јазик на економскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип. Так. Да спомнеме во најавата. Ова што јас реков доктор Душко Алексовски во принцип не значи многу. Човек може да биде доктор по многу науки. Да. Меѓутоа, науката во која сте вие доктор и врвен стручњак е всушност пошто сте доктор? Како да ве прашам? Па едноставно доктор на филолошки науки, така, и докторант на преисторија и палеолингвистика. Тоа се две научни дисциплини во кои што себе си се најдов и мислам дека најмногу можам да се одажам на мојот народ, на мојата земја, на мојата татковина и не желам што тргнав по тие тешки патишта, ги изводив и има што да покажеме и на Македонија и во светски рамки. Многу ми е драго што вечерва во Македониум, еве точно, ќе укажеме на некои моменти важни за нас, а важни за нас пак и од друга перспектива. Вие туку што се вративте од Италија, од еден конгрес таму, и ќе ни раскажете малку што се случуваше. Меѓутоа, која е вашата последна функција во тие асоциации или на тие конгреси за стари, древни писма? Па, видите, бидејќи во еден мандат бев председател на Светската академија за карпеста уметност и по моја желба останав само еден мандат. Така. Сега е академик професор доктор Меджид Кане од Универзитетот Ријат од Саудиска Арабија, така, председател на таа академија. Јас на предлог на сегашниот председател на академијата останувам почетен доживотен председател на таа најпрестижна научна институција од областта на преисториската наука, од областта на палеолингвистиката, од областта на преисториската уметност и слично. А последната функција со која се гордам не поради тоа што јас сум начело на таа светска институција, него затоа што еден македонец од Македонија е повторно начело на една силна, крупна институција, како што е Светската асоциација за истражување на старите писмени системи. И тоа значи дека оваа асоциација ќе дава одговор на се што е поврзано со корените не само на македонската стара, прастара писменост, туку и писменоста во било кој крај на светот, односно ќе ги бара најдлабоките корени на светската писмена култура, тргнувајќи од далечниот палеолит и понатака откривајќи ги зелените гранки на тоа дрво на писменоста, се до нашата ера, укажувајќи на тоа која држава, колку, со што партиципира во тоа богатство на писмена култура, богатство на испишани артефакти, богатство на една огромна писмена култура, да речеме, ако споменеме само неолитот, кој што има своји длабоки корени во палеолитот, каде што денеска целата
светска палеолингвистичка наука е посветена на тој проблем. Затоа и се формира оваа асоциација. Што се случуваше во Италија? Од каде што току што се вративте? Па фактички речено, од Италија во Струмица, во Струмица, во Скајнет, една од моите по обожаване и омилени телевизиски куќи. Во Италија се одржа меѓународен симпозиум на тема да направиме историја од праисторијата. Учесници имаше од 60 и неколку земји, околу 280 учесника, зедотме учество на овој меѓународен собир, кој е од огромно значење, а дека на вистина е од огромно значење, укажува фактот дека со сесијата во која што и јас учествував, раководеше лично представникот на УНЕСКО, господја Ханц. И на почетокот, на крајот, кога се сумираа резултатите на таа сесија во која земав учество, и тоа со тема «Карпесата уметност, основа на писмената култура на нашата планета». Тоа беше носички реферат на тој симпозиум, околу кој реферат се движа сите искажувања, сите презентации од сите земји во светот. И од тие причини, мојот реферат, кој што имаше истата тема, како што беше и насловот на самиот симпозиум, се очекуваше со посебен интерес и воодушевување. И затоа бевме посебно горди што добивме толку прашања и на кои се обидовме да одговориме, да бидеме на висина на нашите професионални обврски и да дадеме комплетен, целосен, задоволувачки одговор на сите прашања што ги добивме. Особено ги интересираше надписот на глинениот поклопец, кој што е според методот C14, откриен во Централниот одел на Македонија, не окажуваме локалитетот, кој што е испишено преобитното име на Божицата Веста, која е со посредство на племињата кои стигнале во Италија, го пренеле тоа подосно, тоа име, се развива во името Веста. И многу убаво тоа го образложиме на кој начин. Од не кажавте Цефа, само со кога е, од кога е датирано со постапката? Тоа, глининиот поклопец е строго датиран лабораториски. Тоа е втори милениум пред Христа или вкупно 4 милениума, односно 4000 години. И самите археолози од Македонија, кои има прилика да го држат во раце, тој бесценет артефакт, се сложија со заклучокот. По изработката е преисториски, но според записот е историско. Затоа преисторијата се повеќе и повеќе го стапува местото на историјата и прашање на време кога целосно ќе се повлече нели пред историската наука. Имам едно прашање како последно за овој првиот блок пред првите реклами. Говориме многу често и од овде, и од ова студио, дека е според многу нешта дојдено времето за ревидирање на некои историски вистини. Всушност, ова што велите, некои податоци и информации до кои човештвото дошло, не знам, во последниот период на години, не е важно колку, со оглед на висината и на технолошкиот развој, која прави вистината подостапна за сите. Значи, се говореше ли на тој конгрес нешто во контекст дека е нивото на човештвото, нивото на свест на човештвото дојдено до еден степен каде што може да прифати